Dobar dan. Mnogo se radovam da možem da sam prisutna kad predademo novi aparati sa decata, sa slušni i govorni problemi. Da. Baš na kraju, prošla posljedna godina, smo vidjeli da imamo ušte za takav projekt Marki Paris, mala sredstva i onda se dogovorih me i zaista sam sretna. Огромна благодарност до амбасадата на Сојузна Република Германија и незината екселенција амбасадорката, која за оваа донација на нашата установа донирана е медицинска опрема за логопедската амбуланта, тоа е логопедски дигитален сет, кој во многу ќе подобри работата, успешноста и ефикасноста во работата со дечињата кои ја посетуваат оваа амбуланта. Оваа соработка се надевам ќе продолжи во иднина, и уште подобра, така да уште еднаш да изразам едно големо благодарам. Во името на логопедската амбуланта, исто така, сакам да искажам една огромна благодарност до амбасадата на Сојузна Република Германија, која го овозможи нашиот проект Барање за набавка на два логопедски сета, плюс додатна опрема која што ќе ни користи за осовременување на методите за работа во нашата логопедска амбуланта. Логопедските сета се компјутеризирани уреди кои што имаат вградено, значи меморирани 50 програми за работа со деца кои што имаат артикулативни проблеми и развојни проблеми, од кои што 30 се оптимални гласовни програми, 4 има програми за работа со слушни оштетувања, 4 програми за разбирливост на говорот кај деца кои што имаат дефицит во внимание, дислексија и други развојни проблеми. Исто така има еден дилеј програм за работа со деца со тептаење, значи со муцање, и други софтверни програми кои што се вградени во компјутер, и за тоа уште еднаш да им се заблагодарам, значи голема благодарност.